Петочно издание на регионалните вести. Празникот Свети Никола Летен денес го празнува Македонската православна црква. Традиционален црковно-народен собир имаше во црквата Свети Никола во Дедовско жилче. Со голем црковно-народен собир, празникот Свети Никола Летен денес традиционално се празнуваше во Жилче. Иако годинава празникот се славеше во работен ден, тоа не ги попречи верниците од Жилче и околните села да дојдат да му оддадат почит на патронот на ова населено место. Чествувањето започна со Света Божествена литургија, која одслужи парохискиот свештеник отец Александар Стојановски заедно со свештениците од Тетовското архиерејско наместништво. Верниците по повод празникот посветен на Свети Никола во храмот палеа свечи и се молеа за собствено и здравјето на најблиските, а од свештеникот можеа да го чујат житието за Свети Никола. Еден од големите светители на црквата е Светиот Николај, кој бил архиепископ во Мирликија, во Мала Азија, вистински светител и учител на црквата Божја, кој што живеел во тешките времиња на арианските смутови и ереси, каде се борел против страшната и погана арианска ерес. Учествувал на првиот Вселенски собор, бил вистински светител и светотец, кој што ги поучувал луѓето, богослужел, проповедал, ја изобличувал невистината, а ја заштитувал вистината. Неговиот спомен, односно споменот на неговото блажено представување во Господа, го празнуваме на 6 декември според стар стил или 19 декември според нов стил. А денешниот празник е празник на пренос на неговите чесни мошти. Откако се упокоил, неговите мошти почивале таму и каде што била неговата епископија, во Мирликија, но во времето на царот Алексеј Комнен и на патриархот Никола Граматик, некаде околу 1080 година, започнале силни напади од турците во овие предели на Мала Азија. Па бидејќи постоело опасност и неговите мошти да бидат обесчестени или загубени, самиот светител се јавил на еден свештеник во Бари, во денешна Италија, инаку да напоменеме дека свештеникот на кој што се јавил Свети Никола во видение бил православен свештеник кој што живеел во Бари и на кого светиот Николај му кажал: «Земете ги моштите, за да не бидат обесчестени од турците». Тогаш светите мошти на светиот Николај во една свечена литија од Мирликија биле пренесени во Бари, во Италија, каде што според божествената промисла и денес почиваат и излачуваат мноштво на чудеса. По литургијата верниците и гостите се собраа во дворот на црквата, каде од страна на митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф, заедно со свештенството беше извршен мал водосвет и режење на колачот принесен од годинешните кумови. Господи Исусе Христе Боже наш, благослови го лебот, вино ти пченицата со твоот свет, до всега секојаш и овеш векове. Амин. Молиме на Господа. Христе Боже наш, благослови го лебот, вино ти пченицата со твоот свет, до всега секојаш и овеш векове. Амин. Христе Боже, во слава и чест на светиот Николај, Мирликискиот чудотворец, прими го твој свет на небесен и мисловен твој жртвеник. Амин. Святи мученици, по режењето на верниците им беа доделени парчиња од колачот. Паричката значеше и добивање на кумството за наредната година. За мене е голем празник Свети Никола. Ја потекнувам од ова село, овдека сум крстен, овдека роден, мада живеам у Тетово. Пред две години на мајка ми падна лани мене, годинава на седми. И седми ми е крстен посветен за Свети Никола, така да голем и среќен ден за мене. Еди да се видиме со сите жилчани тука. Што да кажам, да ги поздравим сите жилчани што се по Америка, по диаспорава. И таму го славија Свети Никола, гледам, прошлата неделя. Не знам што да кажу, среќен сум.
Чествувањето на Свети Никола Летен е убав повод верниците да се соберат на едно место и заеднички да прослават. Многу сум задоволна што сум денеска во Жилче, сум кума оваа година заедно со градоначалникот Тони Коцевски и задоволството уште поголемо што Жилчани се многу добри домаќини, но и ние како кумови се потрудивме овој празник да го направиме повеличествен. Навистина убав празничен ден, честит празник на цело село Жилче и се надевам дека и во наредниот период ќе ги следи само среќа, здравје и успеси на сите планови, а Господ сакаше, значи, заедно со пратеничката да бидеме кумови оваа година во населено место Жилче и оваа традиција би посакал уште многу години да се чествува на еден достоинствен и на достоинствен начин и весело да биде во секое село од нашата општина и во цел регион. Традицијата на заедничка прослава на Свети Никола Летен во Жилче е започната од 1999 година. До тогаш верниците празникот го славеле како домашна слава. Како секоја година и оваа година се прославува празникот Свети Никола, патронат на нашата црква. Како што гледате, продолжуваме со традицијата. Мало годинава временските непогоди испаднае како што не треба, али како што самите ќе видите, па има посетеност со страна на нашите граѓани и од околните места. На помош нека ни е празникот, Господ здравје секому да даде, мало среќа, љубов и се тоа понатаму. Како и секоја година, традиционално подготвена беше богата братско-сестринска трпеза на љубовта. Запосната трпеза денес задолжен беше главниот готвач. Дали често сте дел од овие празнувања на Свети Никола Летен? Така е. Па веќе уназад, не знам колку, ама има 10 година. Како чествувам овдека за Свети Никола. И денеска исто така. Денеска исто спремамо за гости да дојда. И какво е чувството да се подготвува за толкава? Чувството е многу луѓе. Чувството е да дојдеш, да и здраво да купиш ти артикли, да си земеш па да си наместиш тоа. Тешко ли е да се сготви толку многу храна? Не е тешко, ништо. Не е тешко, што е тешко. Како разбереш работата? Покрај традиционалниот празничен ручек, дел од празнувањето беше и музичко, забавната програма. Рем Шопинг Центар започна со продажба на станови и апартмани изградени по најновите светски стандарди. Становите се со површина од 48 до 159 метри квадратни. Секој стан има паркинг, мониторинг, видеофон, алармен систем и лифт. Становите и апартманите се со наши цени. Еден квадратен метар од 750 до 800 евра, со можност на купување преку комерцијални банки, како и со готовинско плаќање со екстра услови. Приклучете се на семејството на Рем Шопинг Центар. Во пресрет на празникот Свети Николај Летен, православните жители од Слатина вчера го чествуваа овој празник на местото на целото каде што никогаш постоела црква. Православните жители од населеното место Слатина и жителите на околните села вчера во пресрет на празникот Свети Никола Летен се собраа високо над селото Слатина на местото каде што според преданијата е пронајден камен кој потекнува од црквата посветена на Свети Никола, која се наоѓала на тоа место. Традицијата на местото каде што се наоѓа каменот да запалат свеќи за здравје на своите најблиски потекнува од дедо-прадедо, раскажуваат слатинчани. Јас сум црвче од село Слатина. Овде ишле дедо, пра-пра-пра-дедо. Се праја пред 300 години. Порано смо ишле со самар, со запрега. Од 1994 година смо направили пут и сега идемо со коле, со трактори, со джипој до место. Много го правимо помасовно, зводарије на Тејарце, Лешов и Пологот. Јас сум Веле Коцевски, кум сум на ова, да речем, на некој начин слава. Се наоѓаме над селото Слатина, местност
каде што имало црква посветена на Свети Никола. Тука е на овој ден е голем празник Свети Спас, вознесение е Христово и од све која штука се се славело кана на Свети Никола во ова место, па после се идело во село Слатина. Луѓе има доволно, секојаш доаѓа, секојаш има добри луѓе да помогнат да се организира ова и мило ми е и понатамо да продолжи што поголемо масовност. Имаме дојдени од Тетово, од Слатина, Тејарце и од сите други села околу. Ја и прошлата година сум бил присутен на ова место и би сакал и секоја година да доаѓам, али ипак далечините го прават своето, пошто сум моментално во Америка, во Детроит, со својата фамилија, али ипак се надам да и до година да не послужи здравјето и среќа и така да и дечињата сакат да ми дојдат внучињата да видат овие убавини што ги има Македонија. Традиционално на каната на празникот Свети Никола Летен верниците приредуваат заедничка трпеза и музика. Трпезата е благословија протоиерей Ставро Формирко Станковски и протоперица Бојковски, пошто беа прережани и кумските колачи. Благословен ти си Отче наше Николае Микле Чудотворца, приносим ти се Господи Боже, и Божен први се молиту жертву си јон, во над небесни и мислени твој жертвеник. Амин. Святи мученици, же добре страдачество ваше, и вечаше ся молите сяко Господу помиловати ся душам нашим. Слава Тебе, Христе Боже, апостоло похвало, мученико радование. Троица едино сушнаја. Верниците од Слатина, но и од околните села кои редовно секоја година присуствуваат на собирот во пресрет на празникот Свети Никола, имаат голема желба во блиска иднина на местото каде што сега сведочи каменот да се возобнови црквата, за од некоја следна година уште подостојно и помасовно да се одбележи празникот, но и да се продолжи традицијата на нивните дедовци и прадедовци. Културно-уметничкото друштво Браќа Џиновски од Гостивар со повеќе активности одбележува редок јубилеј, 65 години постоење и негување на македонската традиција и култура. Отпочна дводневното одбележување на големиот јубилеј, 6,5 децении постоење на градското аматерско културно-уметничко друштво Браќа Џиновски од Гостивар. Вчера вечер членовите на друштвото заедно со своите гости од националниот ансамбл Наура и песни танец во Центарот за култура одржаа величествен концерт и ја воодушевија гостиварската публика. Денешниот ден од прославата започна со свечена седница и доделување на благодарници, а ќе продолжи со заеднички концерт со Тетовското друштво и Јоантески смок. Прославувањето на редкиот јубилеј 65 години од формирање на градското аматерско културно-уметничко друштво Браќа Џиновски го започнуваме со свечена седница на собранието на друштвото во проширен состав со присуство на донатори и членови сегашни и поранешни на друштвото Браќа Џиновски, на која ќе се обрати со краток реферат за историјата на друштвото, претседателот на градското аматерско културно-уметничко друштво Браќа Џиновски, и ќе бидат доделени благодарници на заслужни членови, поединци и фирми кои ги подпомогнале во последниве десетина години активностите на нашето друштво. Ја користам приликата на сите да се заблагодарам и за присуството и за помошта што не себично ја дава за развој на аматерските самодејности на друштвото.
почетоците на Гагов Братче Джиновски датираат од далечната 1950 година, кога група млади ентузијасти, понесени од културниот стремеж и од желбата да се дружат и зборуваат со песната македонска и да го негуваат фолклорот од овие простори, ги поставуваат првите темели на друштвото, врз кои ќе се гради патот до срцата на сите оние кои искрено му аплаудираат низ годините, му се восхитуваат на настаните и го бодреа на надпроварите. Тој пат секако не беше едноставен и лесен. Од првиот официален настап на старата гостиварска соколана, преку учеството на надпроварите на градовите во Битола и освената голема награда за напред до освојувањето на највисоките достроли на културниот аматеризам, креиран и афирмиран на овие простори, се редеа и настапи на работни акции, на свечености во градовите и села и секаде друштвото и издействуваше со восхит, бурни аплаузи, честитки и подршка да продолжи уште побрзо и подобро кон единствената цел, да ги чува и негува песната и фолклорот, за кој и најприбирливите критичари имаа само пофални зборови, а неретко станува и без зборови. Благодарница за придонес во афирмирањето на културно-уметничкото друштво Браќа Гиновски од Гостивар доби и телевизија КИС. Општина Тетово во пресрет на 24 мај денот на сесловинските просветители браќата Кирил и Методи одржа свечена академија. Им беа доделени признанија на пензионирани професори кои се пензионирале минатата година за нивниот значаен допринес во наставниот процес. Свечена академија организираше вчера Општина Тетово во чест на сесловинските просветители Кирил и Методи. Истата започна со интонирање на македонската химна, а продолжи со песни за основачите на првата словенска азбука во изведба на ученици од тетовските основни и средни училишта. Поздравен говор пред присутните на вчерашната свечена академија имаше градоначалничката Теута Арифи, која потсети на вредностите на учењето и знаењето. Воедно им посака успех на активните наставници и долг живот на пензионираните просветни работници. Ми причинува особено задоволство што оваа година веќе со организирање на оваа манифестација воспоставуваме институционална традиција за споменување и не само тоа, апсолутно ангажирање кон денот на просветителите, значи светите Кирил и Методи. Вредностите на знаењето, вредностите на образованието, се вредности кои со години и векови наназад апсолутно во овие региони, во балканските региони, биле како пример како може луѓе кои имале визија да се воздигнат над своите граници, за да ги достигнат широките граници на знаењето и секако моментот на учењето, моментот на сознавањето. Логиката, значи, токму на овие вредности, дефинитивно не носи нас како општина да останеме ангажирани, да овие посебни денови, кои се поврзани со образованието, кои се поврзани со работата на просветарите, не само да ги имаме во нашите календари, туку и во рамките на нашите ангажмани.
Токму поради тоа, со задоволство, сакам да кажам дека под наше патронство како општина беа организирани надпреварите по македонски јазик, ги вративме и надпреварите по албански јазик, сеак ја имаме исто така и математичката регионална олимпијада. Значи, ориентацијата кон овие вредности, за кои јас мислам дека се многу битни, ќе останат и понатаму наш ангажман. Исто така, сакам да истакнам дека Општина Тетово ќе остане ангажирана во вредностите на интеграцијата и на запознавањето и градењето на вредностите на толеранцијата кон и преку процесот на образованието, што мислам дека е многу битно, особено за градот Тетово, како една мултиетничка средина која има многу голема потреба за толеранцијата и за меѓусебното разбирање. Сакам уште еднаш да ви го честитам овој посебен ден. Градоначалничката по повод денот на сесловенските просветители им додели признание на минатогодишни пензионирани професори за нивниот значаен допринес во наставниот процес. Покровител на Свечената академија беше Општина Тетово. Оделението за местни заедници, заштита, спасување и управување со кризи при секторот за нормативно-правни и административни работи беше известено од страна на РЦУК Тетово за загаденоста на делот водата во село Фалише. Според испитуваните параметри, заклучено е дека испитаниот примерок вода за пиење не одговара на законските и стручни прописи за физичка и хемиска анализа заради зголемена матност. За да може да се користи како вода за пиење, потребно е превривување на истата и воведување на постојана дезинфекција. Во однос на бактериолошката анализа, испитаниот примерок не е исправен. Општина Тетово апелира до граѓаните од ова населено место да избегнуваат водата да ја користат за пиење, се додека не се утврди дека истата има исправен квалитет во согласност со утврдените стандарди и не представува закана по здравјето на граѓаните. Протестот комбистите во Гостивар, превозниците на ученици се пожалија дека им доцни исплатата на надоместокот. Обштинарите посочија дека се обраќаат на погрешна адреса и дека одговор треба да бараат од фирмата што ги ангажирала. Дел од превозниците комбисти во Гостивар задолжени за превоз на учениците излегува на протест пред Обштината во знак на револт поради доцнење на исплатата на парите за транспорт. Незадоволни сме поради тоа што не ни се исплатени парите. Ние нашата работа ја вршиме, ги возиме учениците, но парите никаде ги нема. Неколку месеци не сме добиле ништо. Бараме од Обштината да излезат и да кажат зошто не ни се исплатени нашите пари, зошто доцнат со исплата кога превозот го вршиме. Од Општина Гостивар велат дека протестот и револтот се насочени на погрешна насока. Незадоволството од исплатата треба да го искажат кон фирмата која ги ангажирала, бидејќи со ниту еден од превозниците, Општината нема подпишано договор за транспорт на ученици. Како Општина Гостивар имаме склучен договор со компанијава Дурма Турс, таа е обврзана значи да врши транспорт на ученици и ние како Општина Гостивар немаме никаков договор со ниеден друг оператор за транспортирање на ученици, така да им сугерирам на овие комбисти што денеска протестираат, значи нивниот протест да го прават пред компанијата. Доколку компанијата има некој недоразбирање со во врска со транспортот на учениците, е само таа компанија што има право значи да дојде во општина и да протестира. Таа компанија е известена за условите и како се врши и плаќањето и транспортот на учениците, така да таа обврзана значи на подоператорите што ги има ангажирано за транспорт на учениците да им објасни како уредно се врши транспорт. Од посочената компанија со која превозниците потпишале договор не ги коментираат наводите на превозниците и општината, бидејќи, како што рекоа, без дозвола на собственикот не може да даваат изјави. Гостиварското муфтиство на Исламската верска заедница денес го доби решението за легализација на објектот во кој функционира. Одлуката за ослободување од плаќање на комунали од 30.000 евра за легализација на зградата беше донесена од Советот на Општина Гостивар. Решението на муфтијата Шакир Фетаху му го врачи градоначалникот Невзат Бейта.
денеска директно од председателот на општина. Ја добивме одлука за легализација на објектот во кој ние работиме и по тоа што општина со ова одлука не ослободил од плаќањето на комуналиите. Ние како муфтиство на Ивезе Гостивар во името на сите имами, муалими, мудеризи, муезини, во името на моите соработници во муфтиство, во моето име им се заблагодаруваме на овој голем допринос, на овај голем гест што направила општина Гостивар и затоа ние сме сретни за една ваква донација која е повеќе од 30.000 евра. Имавме чест денеска да му даваме документот за легализацијата на зградата на мифтиството во нашиот град. За овај документ имат гласено сите советници и албанци, и македонци, и турци, и роми, само некои советници што не го видат да гласат за овој документ, тоа е нивно право, без разлика дека са тие верници од исламската верска исповест. Ние немаме легализиран објект, приватен објект, туку објекто на мифтиството на ИВЗ овде во нашиот град и со овој документ Совето на Обштина, начелон со председателот, доктор Назир Мусиу, и ги ослободи од плаќање на таксата више од 30.000 евро. 25-годишно момче од Волковија завршило на скопските клиники поради тешки телесни повреди здобиени во сообраќајка во Гостивар. Двајца жители од Мала Речица крваво се пресметувале пошто завршиле во болница. Со тешки телесни повреди се здобило 25-годишно момче од Волковија во сообраќајка во Гостивар во која учествувало како пешак. Како што соопшти СВР Тетово вчера вечер околу 21 часот и 30 минути на раскрсницата на улиците Илинденска и Седек Костовски во Гостивар се случила сообраќајна незгода во која учествувале патничко возило Пасат со гостиварски регистарски таблици, управувано 20-годишен гостиварец и 25-годишен пешак од Тетовското село Волковија. Во незгодата пешакот здобил тешки телесни повреди и со истото возило веднаш е пренесен во гостиварската болница, а поради сериозноста на повредите итно е префрлен на скопските клиники. По овластување најавено обвинител увид извршила екипа од полициската станица Гостивар. Се расветлуваат причините, околностите и се друго поврзано со оваа сообраќајна незгода. Вчера вечер пак во истото време во Мала Речица двајца жители крвово се пресметувале пошто завршиле во болница. Како што соопшти СВР Тетово вчера вечер околу 21 часот и 30 минути во Тетовска Мала Речица бил нарушен јавниот ред и мир со меѓусебна тепачка во која учествувале 40-годишник и 24-годишник, двајцата од Мала Речица. Како што соопшти СВР Тетово во тепачката тие се здобиле со телесни повреди, 40-годишникот со две убодни рани нанесени со остар предмет во грбот, а 24-годишникот со убодни рани во задниот дел од надколениците и повреди на главата. Двајцата повредени пренесени се во Тетовската клиничка болница, укажана им е лекарска помош пошто се повикани во полициската станица Тетово. Разговарано е со нив, потоа се пуштени. Се расчистува и документира случајот, односно дали покрај двајцата имало и други учесници во тепачката, пошто ќе следат соодветни поднесоци. Времето денес беше умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд. Утринската температура ќе се спушти до 13, а дневната ќе се искачи до 28 степен Целзиусов. Според метеоролозите, времето утре ќе биде сончево со локална облачност и топло. Температурите ќе се движат од 8 до 29 степени Целзиусови. Овде ги завршуваме денешните регионални вести. Благодарам за вниманието. Пријатно.